Се вклучували црвен аларм за нов бегалски бран, откако пред само три дена Фондацијата УСАИД Северна Македонија објави видео со насоки за интегрирање на мигрантите во земјава. Иако со намален интензитет, Балканската рута сепак функционира, а најновите препораки носат и страф од инфилтрирани структури поврзани со терористичките организации, коментира за Алфа политикологот Милан Стефановски. Вели државата мора да даде одговор на ваквите насоки преку квалитетна стратегија. Тие препораки не се случајни. Јас би се сложил дека мигрантскиот бран не е исчезнат, тој е намален. И ако можете да забележите, тие не се случуваат секој година, туку се случуваат на неколку години. Низ тие мигрантски бранови, низ тие луѓе каде што поминуваат и доаѓаат од жариштата на Сирија и на Ирак, дефинитивно има борци на ИСИС. Во видеото објавено од УСАИД, државата Северна Македонија најпрво ќе треба да им обезбеди дом и сместување на бегалците, образование, вработување, здравствено осигурување. Оние кои ќе го добијат планот токму од Центарот за интеграција, по сите овие планирани точки може да добие и македонско државјанство. Но Стефановски е дециден. Земјава нема економија за да им обезбеди вработување на лицата кои мигрираат или пак одлучат да останат во Македонија, ниту пак државен апарат за да може да ги социализира. Тука треба државата да настапи со јасна стратегија. Тоа е првиот аспект. Значи, ние немаме економија за да можеме да им помогнеме на тие луѓе. А најчесто тие луѓе, кога економски не се згрижени, тие прибегнуваат кон криминал. И тоа е случајот каде што се случува инциденти во Германија, во Франција, каде што се многу посилни земји од нас, а веќе имаат проблеми, ние мора да бидеме многу внимателни во однос на тоа. А вториот аспект е самата ИСИС, бидејќи стратегијата на ИСИС, и мислам дека они сами кажа на нивните видеа, дека ќе користат мигрантските бранови за да се инфритираат во земјите членки на Европска Унија. Најпримамливата рута за транзит на бегалците од Блискиот Исток станува коридорот 10, вклучително и Македонија. Фондацијата УСАИД вакви препораки веќе објави во останатите земји, каде мигрантите одлучуваат да останат на патот до посакуваната цел. Пред две години владата ја објави 10-годишната стратегија за интеграција на мигрантите, која детално го образложува секој сегмент од општеството за нивно полесно функционирање.